12 рокади во секторите за внатрешни работи, интервентната полиција, компјутерски криминал, внатрешна контрола и организиран криминал, но и челната позиција на Одделот за специјални полициски операции. Овие се првичните одлуки за смените по предлог на Наке Чулев, министерот за внатрешни работи во техничката влада. Алфа ексклузивно дојде до имињата на новоназначените министри. На позицијата началник на Скопската полиција на местото на Тони Јакимовски доаѓа Ристо Ставревски. Смени има во СВР Битола, Велес, Струмица, Штип, Охрид. Рокада има и во Одделот за сузбивање организиран и сериозен криминал. На местото на Лазе Велковски, кој беше и директор на БјБ, но сменет по скандалот со службениот џип, како началник доаѓа Александар Јанев. Смена има и на началничката позиција на новоформираната интервентна единица. Командантот Примислав Димовски позицијата му ја отстапува на новоназначениот Васко Наумовски. Началникот Бранко Трајановски, кој беше на позицијата началник на ПЕП, а претходниот министер Спасовски го именуваше за началник на Одделот за специјални полициски операции, е сменет и на негово место е назначен Сашо Зенговски. Началникот на внатрешна контрола Дејан Андонов е сменет и одлука на Чулев е Филип Филиповски. На Одделот за внатрешни работи во Прилеп, Игор Карамфиловски се менува со Трајче Ѓоргиевски. Сменет е и помошникот министер за компјутерски криминал, односно на местото на Маријан Коцев доаѓа Здравко Стојков. Чулев има право да назначи 15 нови позиции, за останатите три дополнително ќе одлучува министерот. Според законот, актуелните раководители сега ќе станат заменски на новоименуваните и ќе имаат врзани потписи.